Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во ново издание на нашата и ваша самовистина. Самовистина денеска ги носи господата Зоран Димитровски, генерален секретар на Демократскиот сојуз. Добар ден и благодарам што прифативте поканата, Димитровски. Добар ден, благодарам на поканата. И Стефче Акимовски, председател на партијата Гром. Условно речено, добро вечер и вам, господин Акимовски, прво да ви поздравам. Добро, сега тоа е таа новата реалност и мора да се адаптираме сите, ете колку може, нели, да придонесеме за таа превенција да не се шири барем галопирачки коронавирусот. Благодарам што ја прифативте поканата ви во овие услови да поразговараме малку околу сите актуелни случувања. Репрезенти сте на две партии што се делот е двете неголеми практично коалиции, спротивставени коалиции, па предпоставувам ке произнесете и спротивставени мислења по сето она што е актуелно, а најактуелно е ситуацијата со COVID-19 и можноста за избори на 5 јули. Сега се оперира со тој датум, ке видиме после, нели, овие бројки кои што некако прогресираат последниве денови, докаде и како ке прогресираат. Еве, Јакимовски, денес имаме 101 новозаразен, 4 смртни случаи, трицифрена бројка имаме сега прв пат, после 16 април, кога имаше 107 новозаразени. Што мислите, дали ова пикот? Не сум доктор, да кажам. Не сте доктор, апсолутно така. Дали е пикот, но во секој случај остро предупредивме кога се тргна мерките дека ова не биде, нема да биде така едноставно и дури предвидовме дека за 15-20 дена очекуваме дека ќе има зголемен број на заразени од COVID-19, но со предпоставка дека веројатно ќе ги кријат. Сега се случува нешто сосема друго. Очигледно дека се наоѓаме во еден страшен хаос. За жал од здравствено прашање COVID-19 сериозно во Македонија се претвора веќе во политичко прашање. За кое што и политиката ги спротиставува своите мислења. Очигледно дека некој овде закажа, дека председателот и на комисијата за заразни болести направија сериозен гаф. Практично два човека во Македонија кажа дека со ковидот веќе е завршено, или едниот кажа дека е завршено, другиот при крај. Тоа е рейсот Сулейман Реджепи и господинот Караджовски. За едниот знаеме дека еве си проповеда работи кои што се верски, меѓутоа за другиот знаеме дека треба да зборува врз основа на научна вистина, и нели ги знаеа кои се кластерите, нели знаеа точно кои се луѓето, кои се семействата, и дека нема никаква опасност, и сега влегуваме во еден нов хаос, влегуваме во една, како да кажам, во една разорна моќ која што ја зима овој COVID-19 повторно во стопанството. Слушам дека се обидуваат повторно да воведат карантин или полициски час на градови, на цело Скопје и така натаму. Така вечер, мислам, да, за се имало, нели, за се давала така. Искрено сакам да кажам отворено, така, дека така Најсериозно се спротиставувам на комплетно блокирање на градот Скопје, односно општини кои што има голем број заразени, треба да се спроведат мерки таму каде што нема, треба да се пуштат луѓето слободно да работат. Мислам дека и досега е грешка што не се инсистираше на почитување, на носење ракавици, на маски и така натаму, и така натаму. Тој дел требаше да биде максимално поригорозен. А сето ово друго сега, повторно да одиме на целосно затварање на градот Скопје, па дури да речеме и на цела Република Македонија, тоа ќе бидат непроценливи штети по стопанството на нашата држава. Океј. Димитровски, вие што мислите еве со оваа тенденција на зголемување на бројот на заразени, ковидот никако да престане или барем да го забави темпото, напротив? Па лично мислам дека ние го преживуваме сега она што не го преживеавме на почетокот. Искрено, многу добро поминавме во оној условно речено прв бран. Меѓутоа, во тој период имаше многу ригорозни мерки во смисла на полициски часови и така натаму. Но не можеме да останеме нечепнати. Тоа е вака една прва теза. Второ што е важно, имаме страшна недисциплина. Недисциплина која што се базира дел на менталитетот, но менталитетот вие не можете да го поправите, нели, преку ноќ. Но вториот елемент што е важен е исто така
попустливоста на политичките елити кон одредени структури. Прво, кон политички партнери во власт. Да речеме, ние видовме дека сега господинот Јакимовски ги спомена нели Рејсот и комисијата, меѓутоа Бујар Османи само пред десетина дена изјави им честиташе на граѓаните исто така дека многу добро се справиле, дека биле послушни и дека супер, сега сме во една фаза кога нели ја преживеавме целата таа приказна. Но очигледно видовме една не само непослушност, туку и неподготвеност на политичките елити да ја преземат таа одговорност. Трет елемент исто така што мислам дека придонесува за целиот Јакимовски се изрази хаос, јас би кажал сепак една политички неконтролирана состојба во владата. Имаме една техничка влада која што ние од самиот почеток ја напаѓавме како политичка партија дека е нефункционална, затоа што таа беше направена за спроведување на избори. Таа влада е нефункционална во услови на криза каква што имаме со коронавирусот. Зошто? Зашто вие не можете да имате спротивставени ставови или да не ги извршувате наредбите што ќе ви се даваат, или пак да имате различни мислења во врска со мерките кои што се пропишани, во врска со полицискиот час и така натаму. Ние видовме дека полицискиот час, кога беше воведен и кога нели страеше по три дена, не се почитуваше во одредени населби. Вашата телевизија, некои други телевизија и давао терен дека работат кафеани и кафичи, не знам, во Чаир, во некои други населби, во Тетово и така натаму. Од тие причини сметам дека ова што сега ни се случува воопшто не е неочекувано. Може би е неочекувано за некој што ја правил проекцијата вака однапред. Меѓутоа, ова нас сметам дека ќе ни се случеше или мораше да ни се случи во одредена ситуација. И што мислите, неадекватна стратегија со врз граѓани, врз ситуација, односно врз граѓани, не, што не почитуваат дека, во... Мислам дека во... проблемот е, и тука се согласувам, дали му кажавте, бидејќи вашата партија е нели дел од таа владеачка коалиција, дали се потрудивте да му кажете, рака на срце, знае Демократскиот сојуз, да некогаш да излезе и со автохтони ставови. Така. Постојано во јавноста даваме, значи, излегуваме со сообщенија, даваме изјави за јавност, во кои што укажуваме дека одредени работи, да речеме, јас комплетно се согласувам дека полицискиот час не е решение, оно што го тврди господин Јакимовски. Бидејќи полицискиот час од една страна ги затвара оние граѓани кои што се послушни, од друга страна оние што не се послушни и така не се послушни. И така не се послушни. Час, така ризикува, значи, ние постојано апелиравме на тоа да бидат почитувани мерките, но и да се применуваат. Ние видовме во изминатиот период дека министерот за внатрешни работи заедно со неговото министерство и некои луѓе кои што се од другата политичка партија, нели од СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, едноставно имаат различни ставови во врска со тоа како да се применуваат мерките. Да, од една страна министерот за внатрешни работи даваше некакви изјави дека не треба да се казнуваат граѓаните, па потоа од како се случи ова велеше дека мерките не ги за примена на мерките е виновен значи директорот за јавна безбедност, дека тој не ги казнал граѓаните. Тие причини сметаме дека ова техничка влада не е функционална во вакви услови и дека ние требаше што побрзо да дојдеме до политичка влада, а за тоа ќе говориме подоцна. Така е во текот. Значи, повелете господине. Значи, главниот проблем сега е Наки Чулев. Не е овие што промашија цела стратегија. Како додека се фалеа дека успешно се справуваме со коронавирусот, кога Филипче беше херој и така натаму, Наки Чулев тогаш немаше проблем. Сега кој ги создадува проблемите, кој ги Наки Чулев ги отпушти мерките? Или владата ги донесе одлука? На комисијата Наки за Чулев искочи болести, да каже дека ги знаат кластерите, дека не е никаков проблем, дека ова веќе ние сме се справиле, или Караджовски излезе? Како може сега, се било токму во владата, ама проблем бил министерот за полиција. Мислам, навистина е смешно на таа страна да се префала одговорноста. Факт е следното. Дали, имаме и тука друга работа. Забележува дека не казнува. Дали беа во право, тие кои што велеа дека треба да воведеме, не треба да воведеме вонредна состојба на цела територија, туку кризна состојба. Како во кој град ќе имаме опасност, така да воведуваме кризна состојба. И успешно тоа го направивме во Дебар. Зашто? Затоа што од Скопје пративме релевантен професор, инфектолог,
Пративме во Дебар, кој што сериозно се зафати со работата, беше таму 7 до 10 дена и проблемот се реши. Ако така, потоа имавме Струга, имавме Куманово, имавме делови од Скопје така, ако работевме, прво, полициските сили, ние нема да ги расплиневме ни цела територија на Македонија. И тие луѓе ние ги уморивме. Второ, тоа значи дека ќе делува на помали микролокации, ќе делува многу поефективно и ќе имаше многу подобри резултати. Трето, зошто со уредба на влада не се овластеше и некој друг орган кој што исто ќе води грижа за ова, локалната самоуправа, зашто се сликаат само градоначалниците? Зошто не им се дадат овластувања токму во овој дел? Извинете, сакам да прашам. Вака да витален, потрошам во контекст ова, мајде. Вака витален орган како што Министерството за внатрешни работи да брка денеска луѓе кои има маски, кои нема маски, па нема логика. Значи тоа е витален орган во државата, безменносен орган. Мораше да се вклучи тука. Ама некој треба и ни да ги брка господин Кимовски. Еве, ние на дневна основа ни доаѓа билтени по 600 по 700 луѓе фатени кои што не почитувале да носат маски. Ама затоа требаше како да се овластат и други органи за оваа работа да работат. Трето. Значи мораше нашите здравствени работници, значи пред се Министерството за здравство. Значи мораше во одредени делови на Македонија, мораше да оди и да ги едуцира луѓето, да им ја соопшти исклучителната опасност од коронавирусот. Значи ние цело време сме изложени и на дезинформации, опасно, неопасно и така натаму и така натаму. Како да кажам, значи не се поставивме онака како што треба. Има граѓани што не веруваат дека постои коронавирус. 2,3 милиарди евра штета на Република Македонија од оваа работа. Знаете ли колку е тоа многу пари? Цела македонска приватизација беше 3,5 милиарди евро, односно 1,760 милиарди. 2,3 милиарди, знаете ли колку се тоа пари? Таа беше по цената, господи. По цената е таа. Епа, 2,3 милиарди, еве, нека биде токму. Така. Колку што требало, можете замислите колку е тоа штета што ќе се направи на Република Македонија со оваа работа и дека, како да кажам, што повеќе да се бара од опозицијата, што побараа, све им дозволивме. Вонредни мерки, вонредни. Да ги продолжиме, продолжете. И уште еднаш, уште еднаш. Уште 15 дена, уште 15 дена. Повеќе до позицијата што го кажам. Главен проблем така. Треба да биде Наке Чулев. Не, вице-премиер, значи, ајде, сакате нешто значи, да значи, на тези. Јас се согласувам дека единствен проблем не е Наке Чулев, меѓутоа дека е еден од проблемите, не заради можеби својата личност, туку заради поставеноста на властта. Сезирам, само ќе ми дозволите. Да. Кој одеше во Арачино или во Сингелиш таму да ги пушта граѓаните што беа приведувани? Наке Чулев или градоначалникот? Не, јас затоа ја адресирав. Јас затоа ја адресирав одговорноста во повеќе структури во власта. И мислам дека не е добро сега во овој дел да ја префрламе целата одговорност на граѓаните албанци во Република Македонија. Тоа е срамно. Не. Ама цело време тоа се елудира во одредени делови во незнава. Значи јас кажав, не е добро да се префрла граѓаните албанци. Ние имавме и од страна на владата. Ако таму ќе имаме проблем, таму требало да влеземе едукативно. Значи не јас, лекари треба да влеземе. Објаснувам состојбата. Значи во оваа ситуација се важни двете верски заедници. Ние видовме дека имаше литија и во Струга. Значи јас не зборувам само албанците. Од литијата во Струга нема ни еден заразен. Без оглед, немавме само литији, имавме и празници. Имавме и празници. На Великден сигурно луѓето се посетувале дома, не беле значи оделе и по куќи. Главната причина зашто во одредени средини како Чаир, Сара и така натаму луѓето зборуваат дека е одењето дома за ифтар. Не толку во џамија. Џамиите има и одредени стандарди направено. Така, цел месец тие ифтарски вечери. Меѓутоа, ифтарските вечери, дружат, дури и во врвот на СДСМ, видовте дека има заразени токму благодарение на тоа што имало посети на ифтарските вечери по нивните домови. Но, сакам да кажам дека не можете вие како политичка личност, како министер за внатрешни работи, да давате лаконска изјава дека нема да казнуваме. И со тоа испраќате лоша порака. Не велам до... И со 20 евра вие ќе сузбиете сите маски? Апсолутно не. Апсолутно не. Меѓутоа, и тоа вие мора да сносите одговорност за она што го правите на терен. Нешто сакавте да прашам. Се извинам. Колку се казните ако пройдеш на црвено, се зема дозвола? Колку се казните ако пройдеш на полна линија, се зема дозвола? Колку се казните на 30 км ако возиш, се зема дозвола? Се проаѓа на 30 км, се проаѓа на црвено? Мислам, нема врска казните. Сакам да кажам дека едукативниот дел кај граѓаните, сега веќе граѓаните нема доверба. Ни во лекарите, ни во политичарите, тоа е она најстрашното. Потврли тоа едукацијата. Влегуваме во фаза на комплетна недоверба кон системот. Кон здравствениот систем. Си посоеше таа, господин Јакимовски. Мислам, ке се согласите. Генерално, кај нас има недоверба во институциите. Кога Кајнас ке дојде овде сега да седне и лице...
здравствено лице кое ќе објасни целата ситуација. Може би требаше со верски поглавари, така. Можеше со велико достојници верски да се разговара во одредени средини пред, пред неколку дена Демократскиот сојуз упати едно такво сообштение во јавноста дека доколку во целата приказна не бидат вклучени не само верските поглавари, туку сите оние на терен, значи не само поглаварите на исламска верска заедница, туку ама не само локалните самоуправи, него оние што се во џамиите на терен, оние што се во политичките партии на терен. Вие не можете без сите лидери на албанците во Македонија, на албанските политички партии, па и на македонските. А кои биле на терен од партиите? Не сме мрднале. Завчера прв пат состанок одржавме. Па цело време сме затворени. Ама завчера прв пат мојата партија состанок одржавме. Суштината е дека мора да се оди, мора да се оди на терен за тие работи, мора да се оди. Тоа не значи дека вие ќе ги заразите, мислам нормално со целата заштита. Ние видовме дека некои политички партии одат на терен и ВМРО и СДСМ, меѓутоа прашање е колку ја прават заштитата. И тоа е исто голем проблем. Ќе се сложиме дека политиката изврши влијание врз здравствената комисија за да олабават мерките во интерес на побрз избор или не? Вака сега. Ќе биде срамота ако не констатираме тоа. Мислам оној човек Караджовски, оној доктор го изгломираат. Вака крајно ќе се носи дамка цел живот за тоа. Од почетокот имавме една комисија која е избрана како еве нашиот да речеме господинот Павле Трајанов, председателот на партијата, во моментов е на функција каде што е координатор токму за ваков тип на кризни состојби. Тој не е член на штабот на владата, што е исто така пропуст, сметам. Затоа што на крајот на криштата, ако вие координирате сектори какви што се Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување и целиот тој сектор на оваков тип на кризни состојби, нели, вашето мислење треба да се почитува во тој контекст. Ние имавме, дали поради тоа што нас не затече оваа криза, дали поради тоа што ни се случи некако преку ноќ, дали затоа што бевме во предизборен период, па сакавме политички да ја менаджираме состојбата од аспект на политичките елити на власт, консеквентно не ги спроведовме сите процеси и на формирање, да речеме, на комисија која што ќе биде комисија за заразни болести, кризниот штаб на владата и така натаму, да биде поддржан од сите политички структури. И тука комплетно се согласувам дека требаше да има едно пошироко такво тело кое што ќе менаджира со кризата. И сметате луѓе што ќе работат на терен со граѓаните, така, бидејќи потполно е јасно. Еве. Во спортот се вика дали можеш да се снаоѓаш во услови на притисок. Кога ќе се видиш обкружено два или три играча околу тебе, дали можеш топката да изнесеш надвор од тој круг. Очигледно, представниците на владата се покажаа како неспособни да работат под притисок. Во ваква ситуација, очигледно, се покажаа дека не се снаоѓаат. Честно да зборуваме. Кружија гласови дека во одредени средини, дури пред месец, пред два, дека изма заболени, дека се кријат и така натаму. Како тоа може да дојде до мене, до комшијата, до Петко, до Рајко, до Трајко, ама тоа не дошло до властите, добро, сега, до здравствените власти. Види се, може да има различни приказни. На терен може да има различни приказни. Значи, ова прашање, со не само здравствено, станува политичко, станува и безбедносно. И не можеме да кажеме дека сите служби во државата не се вклучени токму во одбрана од овој невиден овакво невидлив непријател. Мора значи, да со него не може со тенкови да се бориш. Значи, сигурно дека од аспект на информации на Дирекција за безбедност и контрразузнавање на терен, вие ги имате сите... Потврли, во право сте, се преориентиравме целосно во насока се што правиме да правиме во интерес на тоа дали потоа ќе ги добиеме изборите или нема да ги добиеме, а очигледно дека се преиграа некои луѓе. И очигледно дека се правеше една пропаганда. Зашто го зборуваме првиот период дека бил успешен? Како успешен? Ве молам. Повеќе мртви, повеќе заболени од едно Косово имаме. Па кој здравствен систем го има Косово? Па цело Косово се лечи во Македонија. Во Македонија, во Албанија, во Црна Гора, во Србија и во Турција се лечи. Во Косово има меѓународна власт. Добро. И сакате да кажете дека не ги пријавуваат. Пасте, таму не ги пријавувале сите, ама кај нас сите се пријавувале. Нема тоа логика. Ние имаме нешто друго сакаше да кажеш така барем стекот. Не, инаку факт е дека нашиот систем според она што ги слушав лекарите и министерот Филипче и некои други, факт е дека кај нас постмортем случаите ги идентификуваат во таа структура. Второ, исто така е факт, сега не сакам да влегуваме во експертска анализа затоа што нито јас ниту Стефчо сме лекари, така, па не можеме да ги толку ги слушаме лекарите што кажуваат. Во контекст на смртноста
еве денови читав многу анализи дека прва смртноста вие не можете да ја мерите врз основа на 100.000 жители или на милион жители, туку ја мерите врз основа на бројот на заразените и процентот заразените. Македонија е тука некаде просечно. Инаку смртноста е 100% за тие фамилии што ги изгубиле своите. Идејата е ние дали нашиот систем е способен да го да ја менаџира кризата, пре се зборувам за здравствениот систем во контекст на тоа дали може да ги обслужи оние што ќе бидат заразени. Ние видовме различни искуства, да речеме, од Србија, каде што некои заразени, еве, се сеќавате на таа приказна, Вучич направи неколку јавни болници во на сајмови и така натаму, каде што ние што се со помали симптоми, исто така беа сместувани, кај нас ние го прифативме системот сите по дома да се лечат. Оние што се со мали симптоми. Второ, имавме алгоритм во кој што вие не можевте да се тестирате. Алгоритмот, моите колеги новинари на терен тоа го докажува. Сега да прашам, како тоа не можеме да се тестираме ако немаме симптоми, а не, со симптоми, на чело со Максим Димитриевски отида случајно да истестираат. Ајде ми сакам да ви кажам, со симптоми луѓе не можеа да се тестираат доколку не докажат дека биле во контакт со заразен. И тоа беше алгоритмот. Подоцна го смениа алгоритмот и сега со новиот алгоритам, ја мислам дека направија голема грешка, со новиот алгоритам сега се тестираат многу повеќе. И затоа сега имате 700-800-900 тестови во градовите и во градинките. Една од причините зашто имаме многу поголем број е исто така затоа што имаме многу помасовно тестирање. Што е? Ама апсолутно. Но сега прогласија дека епидемијата е при крај, дека сме се справиле, дека е ставена под контрола, дека ќе знаеме при крај стечо. И најнаш сега сме почнале многу да тестираме. Ама епидемијата не е при крај. Ама епидемијата не е при крај. Да. Јас не велам дека епидемијата е прекрајна. Никој нити од Светска здравствена организација вела дека е прекрајна. Максимално конструктивни бевме од опозицијата. Што побара власта, се и подржавме. Задолжување. Значи, се што посака, се подржавме. Добро, имаше одредени проблеми во владата кога, не знам, заменичка министерка за финансии тама не подпишуваше зашто ќе се трошат парите. Малку ли 900 милиона евра да се задолжи? Знаете колку тоа пари? Па не, меѓутоа ситуацијата е на вистина ненормална. И вие знаете дека ние до крајот на годината за ваучери. Се пасте вака, ќе ги потрошиме за ваучери, ќе одиме по хотелите и така натаму. Да ве прашам сега, ќе одите да легнете на перница до кое што до 12 часот спиел некој друг? Мислам, има ли тоа логика? Второ, ајде го правиме тоа за Охрид, а да прашам за Скопје, ќе дојде некој од Охрид да летува во Скопје со ваучерите или ќе оди во Велес во хотел? Вие никој нема да летува, Стефчо, ако состојбата е ваква каква што е. И тоа не е јасно на сите. Меѓутоа плановите се замајувавме со работи кои што апсолутно да ви кажам, економските мерки барем во оној дел кој што во овој третиот пакет што се донесени врз основа на една парадигма дека што повеќе пари им дадете на граѓаните да трошат, да може на тој начин да и економијата ќе може да оди напред. И тоа има економска логика и е докажано на секаде во светот. Меѓутоа, ние, веројатно погрешно, пресметавме дека кризата, оваа криза, здравствена криза со ширењето на коронавирусот, ќе трае многу пократко од колку што мислевме дека ќе трае. И тоа е сега сериозен проблем. Сега да кажете, треба да имаме доверба во подпредседател на влада задолжен за економија, социјален работник по професија. За во животот нема вирман подпишан. За кого зборувате? За Царовска. Сега, на подпредседател задолжен за економија. Мислам, сепак, во ова работа што денеска ни се случува, веројатно малку повеќе треба да бидат вклучени луѓе со бели коси. Луѓе експерти, ова е многу сериозна работа. Ова многу штета ќе направиме на овој народ. Нема да се освестиме од ова наредни 10 години. Ова се огромни Вие штети. Вие мислите дека Мила Царовска го направила планот? Не е далеко тоа дека Мила Царовска. Сакам да кажам дека има експерти и стручници кои што направиле соодветен план за инвестирање во што треба да се даде на стопанството, на граѓаните и така натаму, многу поодмерено треба да биде и секој денар треба да се употреби таму кај што треба. Еве што мислите? Не сме да се задолжуваме, тешко ќе се враќа. Што мислите ве од сакам едно прашање. Бујар Османи денеска препорача дека можеби добро во некои фирми кај што се детектирала нели зараза на ковид да има како координатори за ковид фирмите да мора да мора. Препорачливо е да имаат по еден представник за ковид-19. Сметате ли дека тоа може да ги подобри? Па тоа требаше и досега да го направи. По населени места да се направи кај што има, да. Значи тоа и досега требаше да се направи. Штетите, опасноста е огромна. Ова што го зборувавме дека практично сега, пасте, битката е на теренот е изгубена, да речеме, да, нели, што е нелогично, нелогично е. Најзаразена земја во Европа беше Италија, Шпанија и Франција. Најблиску до Италија е Словенија. Значи она по природата на нештата она до затварање на границите најмногу комуницира со Италија. Словенија пройде кризата.
со еден кома таму колку има смртност и така, Словенија која е различен менталитет кај граѓаните. Сега, ако денеска зборуваме за број на мртви, колку што има на цел Балкан, толку има во Македонија. Колку што има на цел Балкан, дуплуваме заразени во Македонија. Тоа кажува, како да кажам, дека работата ни излезе од контрола и ја однело дјаволот шегата. Ни политика, ни избори, ни бутон, ни дјавол, ни враг. Треба се свртиме сите кон ова прашање. Повеќе се согласувам дека сите треба да се свртиме кон тоа прашање. Меѓутоа дека ние сме сега најлоши во Европа или не знам дека ако ги споредите бројките, ако ги споредите бројките. На наш начин, а не на светски стандард. На светски стандарди, на светски стандарди. Да. Сега ви зборувам. Врз основа на бројките за смртноста, ние сме во тој просек 5 запирка нешто од оној број што се инфицирале. Ние видовме дека подобро, мислам, со Србија сме некаде тука, со тоа што србите имаат нешто понизок број на смртност, инаку имаат многу повисок број на заразени. Имаат повисок број на заразени. Затоа што имаат многу повеќе тестирани, кога веќе одиме кај тестовите. А и за тестовите. Значи, да, сите бројки се разликуваат. Колку сте тестирале, колку сте заразиле. Колку луѓе сте тестирале, каков протокол, односно каков алгоритм сте имале за тестирање. Колку од луѓето, вие знаете дека кај нас од луѓето одбиваат да се тестират. Еве тоа го гледаме така, денеска и семејства, тоа е бил најголем проблем. На Институтот за јавно здравје од ние кластери што се утврдија да дека не сакаат да луѓе на терен одбиваат да кажат не ги кажуваат контактите и тоа им било голем проблем со заразени така натаму. Значи имате една комплексна ситуација во проблемот кај граѓаните го бараме. Па не го барам проблемот кај граѓаните. Се повторно тезата ќе извртиме, ќе вратиме кај граѓаните, се не биле дисциплинирани, не кажувале. Сега кажам дека ние треба да преземеме сериозна акција како политички партии, како значи прво владата, нели? Меѓутоа во соработка со сите структури кои што имаат некакво влијание и моќ на терен. Затоа што ако во одредено село има оджата влијание, оджата има влијание. Ако во одредено место има некаква политичка партија свои гласачи, таа може со своите гласачи да влие. Навистина тоа затоа што ние немаме создадено лојалност кон државата и кон здравствените власти. За жал. За жал, тоа е. Немаме создадено таква лојалност во овој изминат можеби овие месец два и така натаму се градела таква лојалност. Меѓутоа бидејќи имаме спротивставени политички партии кои што се борат, ние бевме во предизборија. И на терен пласираат различни политички вистини, многу е тешко за обичниот граѓанин да дознае што различни политички. Па различни вистини и за здравствените проблеми. И за здравствените проблеми различни политички вистини. Ако вие постојано велите дека министерот Филипче е лош и лошо ја менаџира ситуацијата, другата страна ако вели дека е одличен и дека блеска, луѓето добиваат шизофрена. Луѓето се во шизофрена ситуација. Не знаат на што да веруваат. Дали да му веруваат на Стефчо или да му веруваат на Филипче. Дали да му веруваат на Мицкоски или да му веруваат на Заев. Добро, ако ги поделиме мерките до отпуштањето, укинувањето на водрената состојба и предводрената состојба. До предводрената состојба, значи властите тврдат дека апсолутно сме биле успешни, дека министерот Филипче бил многу успешен и така натаму. Можете да ми кажете една мерка која се вика Филипче мерка? А не е мерка препишена од Светска здравствена организација. Што он нешто спектакуларно ние кажа? Ние терафме сега, кога логиката на Светската здравствена организација што е тука Филипче заслужен. Применува. Што ни го преведе тие од англиски на македонски и што ни ги сообщи? Филипче има според мене една... Ама сега, кога треба се носи одговорност, е сега Наке Чулев е проблема. Не. Дозволете сега да ја кажам. Епа, кога се јадат колачи, се јадат колачи, ама кога се јадат. Има една заслуга, затоа што ја менаджираше во јавноста, беше добар комуникатор со јавноста во одреден период, не создаваше конфликти во јавноста, еве медиумите можат слободно да кажат. За Чулев зборувате? Не, зборувам за господинот Филипче. А, за Филипче. Значи, не создаваше контроверзи во јавноста со своите политички настапи. Ја смируваше ситуацијата во јавноста, постојано говореше со еден смирен тон, не создаваше паника. Меѓу другото, вие како власт исто така мора да, освен тоа што работите на терен и што ги организирате, ги менаджирате состојбите во здравството, исто така треба да упатувате пораки дека ги контролирате состојбите. Дури ден денес, ние знаеме дека имаме стотина, колку, нели, стои нешто денеска. 101 заразени, да. Господинот Филипче тврди дека најголем дел од тие, нели, се контролирани во контекст на тоа дека се знае од кои кластери доаѓаат.
дека не сме сега на почеток на кризата, кога не ни беше јасно што се случува, току дека веќе ги имаме лоцирано, дали се во Сарај, дали се во, не знам, Струга, во Лабуниште. Тоа беше информација од пред 10 дена. Дали се во Вака збореше Каражелски пред 10 дена. Како вие што, да ги знаеме да. Кај се лоцирани. Па и вчера тоа го зборуваше господин. Сега најнаш не му сакале да му се тестира. А има многу што не сака да се и тестира. И криеле со кого контактирале. Тоа е факт. А тврдеше дека ги знаат 100%. Тоа е таа нелојалност, јас што зборувам, нелојалност кон авторитетот на здравствените власти, на државата, значи не само на политичките партии на власт, него во принцип, една нелојалност, дали тука влијание имат кај одреден број луѓе што веројатно комуницираат со оние приказни од светот што доаѓаат со лажните вести, може би делот поради тоа, меѓутоа многу поголем дел од причини што луѓето едноставно немаат веројатно Каражевски не зборувал доволно убедливо за тоа. Океј, јас сега ќе најавам. Или препознале политика. Може да е и тоа. Во неговиот настап препознале може политика. Да тоа, може да е и тоа. Добро, јас сега ќе најавам пауза за реклами, па продолжуваме со вториот дел од само вистина реклами.